Добар ден на сите, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Денес со представници од кабинетот бев во посета на секторот за внатрешни работи Штип, каде што остварив работна средба со целокупното раководство на секторот за внатрешни работи Штип. Теми на разговор беа актуелните состојби со поврзани со криминалитетот на територија на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип, каде што колегите ми информираа дека имаат подобрување во сузбивањето на сите форми од областта на класичниот криминал. Исто така за пофалба е во однос на предходната средба која што имав тука, каде што од моја страна беше манифестирана критика во поглед на бројот на опожарени возила. Сега има значително намалување на бројот на опожарени возила, кои што се бројат во неколку случаи само. Меѓутоа има и тука оперативни активности и напредок во тој дел. Меѓутоа главниот акцент беше ставен на организирање на мирни, фер, демократски и безбедни избори. Колегите од СВР Штип ме информираа дека направен е план за постапување на полициските службеници на подрачјето на СВР Штип, кој што во текот на вчерашниот ден е доставен во главниот републички оперативен штаб. И понатаму републичкиот оперативен штаб ќе ги процесуира сите овие активности и побарување на СВР Штип. Истовремено ме информираа дека побарувањата се во насока на возила и во насока на зголемен број на припадници од страна на одделот за специјални полициски операции, односно припадници на ЕБР, единицата за брзо распоредување на подрачјето на територија на СВР Штип. Зборувавме и за критични точки каде што се можни изборни нерегуларности, при што исто така колегите од СВР Штип доставија информација до републичкиот оперативен штаб и од нивна страна ќе бидат преземени како оперативни активности, така и сите други видови на превентивни и репресивни активности за сузбивање на сите облици на подкуп, на одземање на лични карти, давање на лажни информации, пари, семејно гласање, уцени, закани и сите други облици на изборни нерегуларности. Јас им пренесов силна порака дека Министерството за внатрешни работи нема да толерира било какво постапување како на граѓаните, а уште повеќе на полициски службеници доколку направат било какви активности што ќе значат прекршување на изборниот закон. Кои се тие критични?